Почитувани, добар ден, добро ни дојдовте во попладневната емисија на Канал 8. Наши денешни гости се членовите од музичкиот состав Портал. Би рекла доста активен на нашата сцена, посебно во овој период, во последниот период, но и во неделата кога се слави Христовото воскресение. Состав кој во себе ги содржи сите три елементи: православната вера, авторската музика и фолклорот. Навидом различни, а спојиви едно со друго. Ќе разговарам од музичкиот состав, ќе разговарам со професор Марјан Јанковски, професор по народни инструменти на Музичката академија во Штип. А само во најавата ќе кажам дека овој музички состав го сочинуваат Марјан Јанковски Кавал, професор по народни инструменти на Музичката академија во Штип. Ангеле Михајловски Пијано, професор на Музичката академија во Штип. Сашко Петрев, професор по народни инструменти во Средното музичко училиште Сергеј Михајлов Штип. Иле Колев Кларинет, професор во Средното музичко училиште Сергеј Михајлов Штип. Елена Владимирова Виолина, професор исто во Средното училиште во Штип. Златко Панов Виола, професор во Штип. И Стојан Чанаумовски Виолончело, професор во Средното музичко училиште Сергеј Михајлов во Штип. Ќе ја споменам Драгана Трифуновиќ од Кочани, Виолина, наставник во Основното музичко училиште Ристо Јоруков, која денеска ќе ни биде одсутна во емисијата, оправдано одсутна. Добар ден, добро ни дојдовте во студиото. Христос воскресна. На вистина воскресна. Добро ни дојдовте за прв пат во емисијата на Канал 8. Верувам дека ќе бидеме интересни за гледачите, ќе ги представиме вашите активности кои досега беа и секако оние кои ќе следуваат. Најпрво, јас го споменав музичкиот состав Портал, споменав кои сте тука во составот, но како еве дојде до идејата да се формира овој прекрасен состав за кој ќе можат да видат и гледачите и за почетоците негови, може ли да кажеме? Како не? Значи, еве уште еднаш голема благодарност, што за прв пат сме овде во вашиот град и убава можност каде што и граѓаните на овој град и на пошироките места каде што се гледа оваа телевизија ќе можат поблиску да се запознаат со нашата работа, нашите активности, нашето учество директно во музичкиот живот во нашава земја, како што набројавте од тие три токму причини: православната музика, односот наш кон православната музика, односот, значи авторскиот однос, создавање на авторски дела и односот кон музичкиот фолклор, народното творештво. Музичкиот состав Портал настана 2002 година. Значи, веќе доста време е поминато од првиот концерт, кога го одржа овој концерт, овој музички состав. И во почетокот тој беше како трио. Беше настанат под директно влијание на мојот дипломски испит тогаш, како студент на Музичката академија во Скопје. После тоа, со текот на времето, нормално, како и секој еден состав, си имаше своја етапно развивање, промена на генерации. Она главна нишка која што ја имаше како музика, музичкиот состав Портал, си се задржа од самото нејзино оформување до ден денешен, бидејќи како иден творец и осмислувач на целиот музички, на целите музички содржини кои што се присутни во музиката која изведува музичкиот состав Портал, сум јас, кој што се појавам како автор комплетно на целиот музички материјал. И благодарност голема е и овде, бидејќи голем дел на членови кои што потекнуваат и од овие нели предели, учествували во поранешниот нели тој етапен состав кој што минува разни учесници во него. Па голема благодарност до сите кои што учествуваат и кои што придонесоа. Овој состав почна како трио, така што се создава композиција за соло инструмент, па еве денеска имаме развој на активни 8 музичари, прекрасни музичари, млади музичари, кои што, за жал, верувајте дека денеска е многу малку активноста на професионалните музичари, професионално да се занимаваат со музиката, кои што сакат да си ја работат, бидејќи се приморани да го вадат парчето леп на една друга насока, нели, со учеството во популярната музика. И баш многу сум изненадени од заинтересираноста што во последниот период, посебно
последнава година и пол наназад, покрај овие наши мои музички сопатници што се постојано активни со мене и кои што се нели војни денеска на ова време не време кои што се на сцена со мене, интерес покажа да учествуваат и други инструменталисти како надворешни членови на портал, така што кога ќе зборуваме понатаму во текот на разговорот ќе видите вклучено имаме и хорнисти и перкусионисти и така натаму и така натаму, така што сме на некој начин еден голем камерен ансамбл кој што може да се пофали со разно различна програма. Да. Јас го споменав православниот елемент како значаен во вашата музика и сакам да споменеме дека сето ова е, го работите и го правите со благослов на владиката Иларион, така ли? Така. Па може да се полесна кога се работи облека, со нели? Така, полесна кога се работи со благослов, така ли? Со се треба благослов. Да. Кога е благословот присутен, нас ни е многу драго што значи владиците од нашата македонска православна црква Охридска архиепископија ги видоа нашите вредности, нашите и го поддржуваат во секој така, случај. И решија безрезервно да го поддржат сето ова што видите, знаете, тенка е границата да се преминат во други води на помодарство. Да. Так. Православните елементи, да зборуваме за православните елементи присутни во вашата музика. Тука ќе ја споменем и песната Радосна песна, која ќе имаме можност и да ја слушнеме, а верувам дека повеќето од луѓето кои сакаат да слушаат таква музика, ја имаат гледано и слушнато веќе и на другите телевизии, па и на интернет порталите. Така. Значи, во последен период, се ретроградно би се враќал, значи, во последниот период, повторно голема благодарност до владиката Иларион кој што ни даде огромна поддршка за снимање на композицијата Радосна песна, која што е специјално напишана за празникот Великден. Почувствувавме потреба дека на овој наш македонски и се православен празник му треба една композиција која што ние лично ќе дадеме еден наш влог, едно наше внесување во поглед на тој празник, бидејќи величествен и има премногу карактеристични елементи за инспирација, што е многу важно. Ние, нашиот однос кон православната музика не е стандарден, како во смисла сега да земаш да обработуваш некои теми од православната музика. Кај нас, самите теми на православното пеење влегуваат во суштината на авторскиот пристап, значи се создаваат наменски авторски мелодии кои што ќе го најават доближувањето на таа песна која што влегува етапно во самата композиција како развојна кулминативна нели некоја точка каде што се употребуваат теми од византиското најчесто значи пеење, бидејќи ние максимално го поддржуваме тој начин на пеење и се залагаме истиот, односно ги поддржуваме сите кои што се борат на ова поле да го заземе скоро во сите манастири и полека нели да си го добие приматот кој што го имале и треба да го имаат. Некои членовите учествуваат во во хор на манастир, така. Па од огромна нели ни е поддршка и нашата Елена Владимирова која што како псалт нели учествува пејќи во манастирите кај нас, посебно во Лесновскиот манастир. Таа многу ни помага, се консултираме со неја и даваме можност да учествува во доста активни наши композиции кои што има нели присуство на византиски гласови. Тоа значи дека она што е наш однос кон православната музика допрва ќе се го види своето време и му доаѓа затоа што еве пред некој време започнавме и една неофицијална соработка исто со Брегалничката епархија, да видиме, нема да откривам ништо, затоа што за наредната година, затоа што навистина ова што го правиме му фали на нашиот народ. Бидејќи денеска најмалку што човекот прави е духовноста. Тоа е оладени се сите срца да му нудеш на некого љубов, тоа е како еден вид еволуција денес. Значи воопшто не наидуваш на добри од ова поддршки, но како и да е, како викат, кога Господ е со мене, кој е против мене?
кој може да биде против мене? Парафразирам, нели? Така настана и еден од нашите најубави концерти минатата година, не минатата година, пред 2-3 години. Радост моја Христос воскресе, кој исто така се емитува, забележавме во овој период во некои телевизиски кучи. Тоа е целовечерен авторски проект наш, во кој што се вклучени, односно каде што е застапен животот на Господа Исуса Христа од неговото раѓање до неговото раснување. Значи, од земено е вознесението. Ке слушаме композиција так, и од овој концерт. Тука но Елена повторно би се... Си ги покажува незините вокални способности. Да, јас го имам гледано тој концерт и навистина сум воодушевена од целата изведба и на Елена и на вас како музички состав. Повторно ќе се навратам на радосна песна за да можеме тука и да ја слушнеме, а подоцна ќе зборуваме и за концертот. Радосна песна значи го доживеа своето промовирање. Еве ќе ја промовираме и тука во Канал 8, па би сакала да ве слушнеме. Повелете. Thank you.
преубава песна, професор Марјан, морам да признам, верувам и на гледачите ќе им се допадне. Радосна песна, навистина радосна. Внесува радост и секако ја кажува и неголемата радост, Христос воскресна, нели? За концертот ќе се навратиме, еве кои елементи ги содржи концертот и како дојде до создавање на тој концерт, а морам да кажам дека го представивте низ повеќе градови од државата, да, така ли? Во Кочани не сте настапиле со концертот, штета, но сепак ќе ве очекувам. Да се надеваме, затоа што тој концерт не е сега, значи го прифатија како свој, бидејќи го опфаќа житието на Господа Исуса Христа од самото негово раѓање до неговото воскресение. Си наоѓа во секој песните го всушност прикажувате животот на Исус Христос. Да, преку музиката го прикажуваме. Тука морам да дадам една голема благодарност и до гостите кои што ни се присутни во тој проект. Почитуваниот актер од Штипскиот театар Раде Рогожаров, кој што се јавува како рецитатор на истиот проект, односно музичкото дело, кој што навистина придонесува еден посебен печат, кој што без тоа делото не би било целосно. Како настана Радост моја Христос воскресе? Радост моја Христос воскресе, тоа се всушно зборови земени од еден наш, односно руски, православен светител, кој што делувал и живел во Саров, во Саровската пустина, тоа е Свети Серафим Саровски. Да. Еден од, да не речам, нашите најголеми инспиратори, кој што на секој намерник, кој што доаѓал во Саровската... Тој така се обрекал, така. Тој не гледал дали е празник Великден или некој друг ден. Тој на секого со милоста што ја имал во себе, му се обрачал радост моја, Христос воскресе. Тоа е всушност она која што нас не поттикна, значи да не биде само за Великден, иако за Великден беше промовирано делото, но сепак како што минува времето, сваќаме дека ова дело ни го барат се почесто и почесто и се надеваме дека во многу во блиска иднина после она што сега го правиме, дека ќе му посветиме внимание, размислувавме на таа тема многу, бидејќи размислувавме дали да го снимиме како аудио материјал, бидејќи како видео го имаме, или како DVD материјал. Да. Сметаме дека DVD материјал му прилега на ова дело и дека во блиска иднина ќе го имаме како еден убав DVD материјал кој што ќе биде достапен до секој еден. Да. Тоа си бара време, но, како ви кажа, со Божја благостов, се си доаѓа на своје место. Од овој концерт ќе слушнеме Вдахновение. Така, тоа е, значи, авторска композиција. Не можеме целиот да го пренесеме, но како и да, ќе имаме прилика да го пуштиме. Го има на интернет, како Великденски концерт, се наоѓа, со кирилична поддршка, кој сака може целиот да си го изгледа. А Вдахновение ја одбравме затоа што сакавме да покажеме покрај оној принцип што го имаме кон православната музика како инспирација на обработување на одредени гласови, овде да представиме еден авторски пристап, каде што е вклучен сегмент и од раскажувањето на Раде, во кој што е опишан на некој начин делувањето накратко, значи не може човек да си дозволи да го земи целиот живот на Господа Исуса Христа, ние како прегрешни луѓе не смееме и не можеме да се дозволиме да одиме подалеку од она што ни налага самата совест. Значи, всушност ќе слушнеме Вдахновение, композиција која што опфаќа сегменти од накратко, од лекувањата, од одењето по вода, од исцелувањето и така натаму и така. Марјан, кажавме дека вие го работите и концертот, и песните, и сите ваши и авторски, и неавторски песни, односно, ви имате само авторски песни, во кои се увах и ти како автор, така ли? Да. Го работите под благослов на водиката, но сепак, морам да споменам дека, за жал, се појавуваат многу песни, тука ќе го споменам, Кајшаров, се појавуваат песни кои не се со благослов на водиката, за жал, нели? Дали тука гледате некоја конкуренција дека луѓето ги прифаќаат и тие песни? Ќе кажам за Божик, значи за раѓањето Христово, имаше доста песни создадени од Кајшаров кои не беа прифатени од православните христијани, но како и да, сепак луѓето
кои не се доволно воведени во православната вера, може би има некоја забуна кај нив и доаѓа до забуна и ги прифаќаат тие песни, а од кои ќе слушнат од својот духовен отец дека не се, дека не треба да се прифаќаат, па тука доаѓа до забуна. Дали ви се случило такво нешто со верниците кои доаѓаат, кои прашаат, кои сакаат да ги слушнат песните и кои се поистоветуваат со таквите песни кои не се благословени од владиката? Кога се зборувам, значи кога човек мислам на нас, че кога човек оди по патот на жртвата, тој знае и свесен е за предизвиците што го чекат. Како православен христијанин, не можам да си дозволам, значи, ајде да речам народски, чепкајќи во овие теми или тематики, да превземам нешто на свој, на свој ризик или на свој, како би рекло, чеив, да обработувам или да правам некакви си помодарски мелодии, да, кои што би му се допаднале на некој, за да му станам, нели, поблизу, или да го освојам на некој начин. Ние лично гледаме тоа. Но, за жал, ваквото нешто постои, кое јас го споменав. Ликот кој што го споменавте, јас не сум достоен да осудувам, бидејќи сите се човечки души, лик и образ на нашиот Господ и Спасител. Најдобро би било, знаете како викат, во комуникација со духовници, со лица кои што се искусни во православната вера, да се обратат, да се покајат и се ќе си стане јасно. Но тој стил на работа е на секаде присутен во Западот. Да. За жал, навистина, еве, ние сме сведоци, верувајте, не сакам, значи ќе се оградам од коментар, ние сме сведоци дека мало е старото на вистина што верно сака да ја работи, бидејќи да се оди по тој пат, на вистина се бара жртва. Осум души да имате покрај себе, кои што нема да ви стојат над глава и да ви, еј, ова ми треба, ова ми треба, она, ми разбирате? Да. Значи, ако љубов нема, ништо не сме. Но ако постои љубовта, има и резултат. Так. Повелете со вдохновение, односто ќе слушнеме вдохновение, нема да оцелете. Тоа е снимка, снимка, која што одлучивме да ја од концертот. Од концертот, во Штип. Добро, еве ќе ја слушнем. Иако беше одржан во повеќе градови, или Охрид, Велес, Штип. Така, а ќе одиме так. Со снимка од концертот во Штип. Так.
Marijan, не е возможно да се погледне само една композиција од овој прекрасен концерт. Навистина треба да се изгледа целиот концерт, да се доживее целиот пат на Исус Христос, како што кажуваш дека го отсликува целиот животен пат на Спасителот. Споменавме авторска музика и за вашите настапи да во продолжение од емисијата да зборуваме. Имате настапено со концертот, нели? Но, како и да, со авторската музика и за каква авторска музика станува збор? Повели. Па еве, и ова е авторска музика. И ова е делот, така, да. Значи, една од главните особини на овој музички состав, покрај се она што спомнуваме, е авторскиот пристав во нив. Значи, посебноста се крие токму во тоа. Ние имаме композиции, кажав, од соло инструмент до симфониско творештво. И тоа навистина сериозни, кој што, како што минува времето, така и ние растеме со него. Почнавме со соло композиции, па дуо, трио, квартеција, како што имаме композиции посветени за октет, септет, нонет, и така натаму, и така натаму. Тоа се композиции кои што се изведувани навистина скоро на сите наши најзначајни музички фестивали, зборувам, значи, од највисоко ниво, почнувајќи од Скопско лето, есенски музички свечености и така натаму, и така, струшки музички вечери на поезијата, кои што имаат посебен однос кон нас, со кои што јас лично и со поранешните членови на портал долги години соработував. Па еве, кога беше пред една година настапувавне во Света Софија на доделување на лауреатот, кога беше на Хозе Емилио Пачеко, на Златниот Венец, имавне посебна чест, што бевне повикани таму. Се работи доста. Ние во последниот период направивме една анализа на нашите композиции од прилика каде сме со минутажа. Па видовне дека не е за подценување. Имаме околу 4 сати активна, минимум, активна музика која што е ставена на хартија. Бидејќи се уште ние пишуваме на хартија, музиката изведуваме таква каква што е. Бидејќи музика имаме доста, но пак ќе ви кажам, жртвата наша е навистина огромна да се истрае во се во ова. Одиме по еден пат кој што сметаме дека е добар. Финансиските средства се секогаш нема, да кажам, проблем, но секогаш се оној елемент кој што го спречува јавното представување на репрезентите кои што ги имаме како во смисла на делата, нели? Тоа значи дека во периодов што следи, ние почнавме имаме доста материјал снимано, така, и работиме се уште активно, но... Моментално работите на еден друг проект? Така, го завршивме. Го завршивме, работиме сега на сосем на авторскиот проект. Значи, авторските проекти ги работиме. Е, сега за издавање ќе видиме. Значи, кога Господ ќе си каже, тогаш ќе се издадат. Кога ќе се му дојди времето, кажа на народски, нели? Но зборувам за проектот Песни на Вевчанската душа. Кога треба да... Дали тој проект е завршен? Тој е завршен, так, скроз. Завршен е, но после празников чекавме, нели, да помине одморот, што беше како продолжен викенд, и од наредната недела ние всушност се подготвуваме на оној крајен негов финишен дел, кој што е во смисла на дизајн и штампање, да се прати на штампање, така што очекуваме во периодов што следи да го добиеме и да го добие цела македонска јавност како готов производ. Тој е веќе завршен, снимен, се промовира. Но не е промовиран. Не е промовиран. Не е промовиран. Е, така, и не го знае македонската јавност. Така. Што ние тука. Да. Фолклорните елементи се присутни исто така во вашата музика, така? Так, тоа е главна исто карактеристика. Тоа е третиот од елементите кои ги споменавме. Тоа сум јас. Да. Тоа, да, го работам, тоа го предавам. И да, сметам дека, како што кажувавте преска за ликот кој што го спомнавте, така постојат и ликови кои што му штетат на фолклорот. Ние имаме многу состави. Имаме многу, бидејќи иконата во црквата, најсветото, едно од најсветите нешта, преку кој човек се, нели, се моли. Фолклорот е икона на македонскиот народ. Ако чепкаш по неја, ако не ја познаваш, ако бараш во неја помодарство, значи да прескокнеш преку редови, да, а сакаш нешто да обработиш, ти ја него го сквернавиш.
денеска ние лично, навистина пред да зборуваме вакви работи, ние анализираме, разговараме меѓу нас, навистина воопшто не се внимава на фолклорот како се пристапува. Секоја чест на основачите на нели на она што се нарекува нов музички звук, би го спомна нели професорот Даутовски и така натаму, кој што се залага синтезис првата генерација, втората генерација, што ја има. Има млади деца желни за работа, но треба навистина и индивидуалците многу, многу, многу повеќе да се свртат кон она суштинско истражување на фолклорот. Навистина се сквернави, се прават доста, но тоа е 21 век. Да. Значи ние сакале или не живееме во тоа. Па ете една од нашите мисии која што ја имаме како главна задача меѓу, значи овие три ние што ги зборуваме, тоа е една единствена. Не можеш да бираш, тоа доаѓа од тебе. Дали ќе излезе во моментот една, втора или трета ситуација, тоа е ствар на моментална инспирација. Да. Марија, споменавме дека сите членови од музичкиот состав портал сте музички образовани, сте професори во средно и во музичката академија. Колку младите и колку децата сака да ги изучуваат народните инструменти и дали имаат можност за такво нешто? Дали имаат интерес прво? Прво, кога ќе спомните деца или млади луѓе, да, автоматски треба да знаете дека тие се желни за истражување. Да. Она што јас би го потенцирал во овој смисл, интерес има секогаш. И ние на Академија, навистина, сме презадоволни. И од која се отвори, нели, универзитетот Гоце Делчев во Штип, многу придонесе за развојот на во нашиот поглед, нели, на музичката култура и на овој дел од Македонија што поблизок стана. И многу повеќе она што не може некогаш да си дозволат да го направат, сега им е тука. Што сакам да кажам? Дека луѓето, бидејќи кај мене најчесто има од Источна Македонија што се запишуваат на народни инструменти. Односот кон фолклорот им е секогаш битен, затоа и се запишуваат. Значи битен, која ќе речем, од суштински, да, на тоа мислам. Затоа и се запишуваат. Но тие деца се помалку стануваат свесни дека треба да се жртвуваат за да бидат добри музичари. Так. Тоа е она што нас ни фали во моментов на секаде во државава. И затоа сметам дека нашата работа што имаме како состав има и мисионерска на некој начин цел. Значи, ние и композициите што ја представуваме, што ја правиме методски, ги излагаме на своите студенти. Односно, им кажуваме еден пат дека не треба да се плашат и учениците по виола, по виолончело, по кларинет, по пијано, ако немаат композиции, дека нема да свират повеќе или дека ќе изумри, бидејќи ние сме и свесни дека одредени инструменти кај нас изумират, да речеме од класичната музика. Значи, ние им го доближуваме ова на некој начин и теоретски, и практично, се со цел да ги наведиме колку што можеме на правилниот пат, да не прават одстапки на, да, себе преценување, кои што носат лоши резултати. А што носи лош резултат, тоа е и за државата штетно. Пред да одјавиме мисијата, тука би слушнале Василке Киске Босилке. За каква песна се работи, може да објасниме? Да. Значи, еве, уште еднаш би кажал, песни на вевчанската душа во Кочани. Така. Универзални се работите, вредностите ќе видите дека ние имаме многу љубители кои што не следат преку социјалните мрежи, токму од Кочани. Бидејќи познавам доста музичари, луѓе и од овој крај тука што се. И затоа одлучивме да земиме, да изведуваме, да промовираме и во Кочани, односно во овој крај, докај што се гледа, нели, телевизијата, Канал 8, дел од материјалот наречен песни на вевчанската душа, кој што на некој начин би го представиле со цел да го видат оној наш однос кон обработка на народни песни. Затоа ние таму не ставаме обработил, току музичка разработка, тоа е различно, веќе имаме свој, нели, авторски пристап кон воветна мелодија, кон припевите, кон пејањата мелодија, кон
кулминацијата на мелодиите и така натаму. Повелете. Благодарам. Thank you.
Професор Маријан, јас ќе ве се заблагодарам и на вас, и на сите тука присутни. Седум членови, кажавме, еден ни фали сега, оправдано одсутна Драгана Трифунова и Откочани, што одвоивте време, иако сте зафатени околу студентите, учениците, сите професори, но сепак одвоивте време за нашите гледачи и за сите оние која сакаат ваквата музика да можете да дојдете во студиото на Канал 8 и да направиме една прекрасна емисија. Тоа е наша обврска, тоа е наша задача. Ви благодариме што не поканавте и се надеваме дека нема да биде ова последен пат. Так. Прв, но не и последен. Понатаму ќе ги кажуваме вашите успеси и ќе ги промовираме вашите преубави песни. Ќе ни бидете повторно гости. Има за што се зборува со ваков музички состав. Благодариме на поканата. Благодарам уште еднаш. Почитувани гледачи, тука ја завршуваме попладневната емисија на Канал 8. Верувам дека оживевте во изминативе неколку минути со нашите гости, кажавме членовите на музичкиот состав Портал. Се гледаме следната сабота во истиот термин, а вие останете ми во добро здравје. Довидување.